Здраво, дечки, добродојдовте во нашето ново видео. Денеска снимаме едно многу интересно видео. Ќе прашуваме луѓето некои интересни прашања. И тоа е тоа. И здраво, денес сме тука со Елена. Ивана. Добро. И сакаме да ве прашаме едно многу кратко прашање. Кој прв повеќе превари? Машките или женските? Машките. Машките. Зошто машките? Оти се дебили. Тоа се дебели. А, и вие што оти не може чупе да видат и ништо не направат со него. Добро. И Исто и јас. Здраво, денес сме со Иван. Брат, едно прашање кратко. Кој мислиш дека прави повеќе превари? Мажите или жените? Жените обавезно. Зошто? Онака. Тука сме со многу убави деца и многу познати од Битола и сега сакаме да ви прашаме едно многу кратко прашање за кој прв повеќе превари, мажите или жените? Мажите. Жените. Жените. Зошто? Онака. Жени. Браво, денес тука сме со Александар. Јоаким. Добро. Брат, едно многу кратко прашање интересира вака, вие помлади сте. Кој, брат, повеќе превари, машките или женските? Машките. Машките. Оти така мислите? А, дали мислите дека вие сте многу поарни од машките? Да. Во глобала да, добро. И зошто Не лажите? сите, ама ваќе да. Зошто лажите толку? Не лажиме. Ти некој случај кажи ни. Кратко. Јас? Кај што имаш јадена превара. Многу се. Многу се? Многу. Брат, тешка судбина. Ти, дечко? Немам што да кажам, јас не комуницирам со жени. Идрис, една кратка анкета. Анкета која ти правиме сега. Јади си. Јади ти на здравје се. Не, може? Кој прв повеќе превари, брат? Мажите или жените? Жените. Зошто? Зошто? Зашто секс брат. Секс, брат? А, оти така мислиш, бе? Оти мислам дека оти денот за дупење. Ако нема жена, оти ме веле земи маж, мене ми веле. Па гледаш и мажите, значи, брат, превари. Ај, душа на желтан, ај, луѓе. Дај 10 денари. Не, брат, превари, кој, брат, повеќе, машките или женските? И зошто? Превари. Читинг. Да не се тука. А, не, женските. Да, мислам да женските. Оти така мисли. Така, брат, не могу овде да го кажам, ама Ај, кажи си слободно, живеј си сега ти. Не го прашај го прво. Ајде, бе, кажи ти. Не знам, општо што гледам од интернетот. Оти така, ти немаш некој искуство ни споделиш, немаш. А, денес сме тука со? Наталија. Јована. Дарко. Добро. А, сакаме едно многу кратко прашање, прашаме. Кој прв повеќе превари, машките или женските? Машките. Машките. Оти така. Факт. О, прашањето. Дали имате да ни дајте некој искуство, така случка што ви се има десено? Не можат да се донабројат, верувајте ме. Emotional damage. Па, си бев фатено вака. И после се цвеќиња с носам и после толку беше на крај само. А, здраво, денес тука сме со Виктор. Петар. А, едно многу кратко прашање, што мислите кој прв повеќе превари, машките или женските? Женските. Женските. Зошто така? Барат кур. Такви се во душата. Здраво, денес тука сме со Андреј. Томислав. Прекар. Кебаб. Денес ќе прашуваме кој прв повеќе превари, дали машките или женските. О, не знам, брат. Не знам. Што мислиш, машките или женските? О, појма немам. Не знам, прашај го него. Е, женските нормално. Зошто мислиш дека женските прв повеќе превари? Машките. Машките прв повеќе превари? Зошто мислиш дека машките прв повеќе превари? Како машко кажувам, го гледам другар ми, го гледам мене. Денес сме тука со член од нашето друштво и ќе прашаме едно прашање на работа, тој поинтересно зато. Како се викаш? Дарио. Мислам дека го знаете, во Охрид цел влог го преспа, така да тоа е. Нашето прашање е, брат, денес, кој прв повеќе превари, машките или женските? Женските. Зошто? Од искуство. Кажи ни о наше, кажи ни о твоето искуство. Не можам се. Те молам во кратки зборови, те молам, во многу кратки зборови, те молам. Ти така ми правиш се. Те молам во многу кратки, знам дека в душа те погодив, ама во кратки зборови. Те молам, те молам, не плачи. И дечки, тоа е тоа. Се надевам дека ви се допадна видеото. Ова е нашата прва анкета. Се надевам дека ќе има повеќе, малце може глупа едно друго, ама не сме уште навикнати. Ќе се научиме да збораме. Да, и ќе бидат многу појаки. Ако имате некоја идеја, што прашање да прашуваме, прашајте во коментари. Пишете во коментари.